Сакам да ја информирам јавноста, Јовица, а сигурно и вие, како новинари, памтите дека јас како министр за внатрешни работи во техничката влада во 2020 година, врз основа на внатрешна контрола и ревизија извршена, констатирав злоупотреби во делот на набавка на пасоши и за неорганизираноста и несовесното работење, и тогаш ние поднесовме издржани кривични пријави до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Има некаков епилог од тие кривични пријави? Кривичната пријава стои таму во фиока, меѓутоа не е постепено. И сега, после 4 години, се повторува истото кривично дело. Доколку ОИОС за ГОК постапило тогаш по поднесената кривична пријава, немаше да ви да имаме повторување на актуелната ситуација со пасошите. Јас ќе му сугерирам било кој ќе биде министер за внатрешни работи од ВМРО-ДПМНЕ, веднаш по преземањето на функцијата да спроведе повторно интерна контрола и ревизија и да се утврди пропустот кој што е направен на оперативно ниво и на политичко ниво и за тоа да биде поднесена соодветна кривична пријава до основното јавно обвинителство. Бидејќи има повторување на делото.